Покрај тоа што државата ќе дава 60% од трошоците за трактори, земјоделска механизација, покрај тоа што државата ќе дава и ќе покрива 80% од системот капка по капка или набавка на високоприносен добиток, државата сериозно, сериозно ќе инвестира во руралните средини, со тоа што ќе имаме годишно по 20 милиони евра за македонските села во делот на селски патишта, улички, сокаци, плоштадчиња, значи домови за културата, на културата во селските средини, домови за млади луѓе, така што сериозно, сериозно ќе се фокусираме и концентрираме на руралните средини, и во делот на земјоделието, и во делот на локалната инфраструктура, значи асфалтирање, патишта и слично, а нормално и со руралните економски развојни зони ќе овозможиме голем број на откупни центри, голем број на стопански капацитети, голем број на погони, со што ќе имаме зголемување на вработеноста, а како што паѓа невработеноста и како што расте бројот на вработени, така ќе растат и платите на оние кои што се веќе вработени.